Град Скопје досега нема добиено доказ дека некоја постапка е почната во специјалната болница по гинекологија и акушерство Мајка Тереза во Чаир по написите дека болницата чади и прекумерно загадува. На болницата и беше даден рок од 30 дена за да го реши проблемот со котелот. Скопскиот градоначалник Петре Шилегов рече дека очекува болницата да почне постапка во дадениот рок од 30 дена. Шилегов додаде дека не можат да толерираат неработење на институциите кои на крајот на денот одат на штета на сите граѓани. Јас очекувам дека барем ќе започнат постапка во тој рок. Ако е после започнувањето на постапката, ако бидеме запознаени со определена фактичка состојба, тогаш може и да размислиме за преиспитување на одлуката. Меѓутоа, не можеме да толерираме нефункционирање, односно неработење на институциите кои што на крајот на денот идат на штета на сите граѓани во градот. Градоначалникот Шилегов појасни дека тие дале писмено известување, а според законот нема опомена. Надвор од тоа писмено известување, како што рече, болницата може да добие казна и затворање на котелот. Тука ја покажуваме и нашата флексибилност како град Скопје. Сакаме да дадеме шанса на определени процеси да почнат ако веќе ги најавуваат дека ќе почнат. Не е работа на град Скопје да се грижи за системите за затоплување на болниците во градот или во Република Македонија. За тоа треба да се грижи самата болница или надлежното министерство, истакна Шилегов.